Следува изградба на 40 типски куќи. Спортскиот центар Джексон и Банско-рекреативниот центар Кежовица, најави штипскиот градоначалник Иван Јорданов во емисијата на телевизија Стар. Што мисли народот? Другите семејства кои што се наоѓаат веднаш до спортската сала при основното училиште Тошо Арсов, исто така да бидат дислоцирани од страна на предпријатието, државното предпријатие Стамбени деловен простор, затоа што собственоста на овие руинирани објекти е на ова предпријатие кое што има во негова собственост доста станови, објекти кои што се на друга локација и каде што може практично да се дислоцираат овие жители, затоа што не станува збор за приватен имот, туку на станува збор за државен имот и немаме можност за експроприација, не можеме општината да врши експроприација на државата, затоа што станува збор за јавен интерес и за изградба на булевар Партизанска, кој што ќе го реши не само сообраќајниот проблем, туку и безбедноста на пешаците, затоа што овде имаме непосредно училиште и она која што е многу битно е ке се урбанизира целиот тој потек таму. Општината потенцијално може да заработи неколку милиони евра со отуѓување на парцелите кои што се наоѓаат непосредно покрај булеварот, затоа што со изградбата на булеварот овие парцели практично ќе бидат атрактивни за потенцијални инвеститори. Во април Јорданов очекува поставување на камен темелник на салата во спортско-рекреативниот центар. Тоа е еден од неколкуте капитални проекти чија реализација се очекува оваа година. Очекувам некаде во месец април да се постави камен темелник за изградба на спортската сала Джексон со капацитет од 1000 посетители, која што ќе биде повеќе наменска за кошарка, за ракомет, за одбојка, за мал фудбал и која што практично ќе овозможи на нашите спортски клубови да се надпреваруваат во лигите во кои што настапуваат. Со јавно-приватно партнерство, Јорданов планира да го изгради Банско-рекреативниот комплекс Кежовица. Замислете 500 луѓе дневно да доваѓаат и да бидат дел од нашиот град, по 10 евра дневно да оставаат во нашиот град, имаме развој на економијата, можност за такси превоз, можност за угостителските објекти, можност за развој на дополнителни гранки кои што ќе придонесат работни места и задржување на животниот стандард во нашиот град. Многу е важна соработката со централната власт. Таа би можела да помогне во реализација на капитални проекти. Досега интересот од Илинденска безброј за развој на Штип, според Јорданов, е никаква. Ова го подкрепи со факти. Не може Обштина Сарај да добие 10 милиони евра, Обштина Штип да не добие ништо. Зарем тие плаќаат 10 пати повеќе данок од нас? Зборуваме за суштински потреби на Обштината. Ги знаеме проблемите. Многу едноставно. Доколку не го задржиме развојот и растот на Универзитетот Гоце Делчев, доколку не се реалоцира капиталот на собствениците на капитал во текстилниот сектор и доколку не се помогне оваа гранка, доколку не се искористи капацитетот и потенцијалот на термалната вода Кежовица, ние нема што да бараме понатаму наредните години од оваа држава и од овој град, затоа што таму ни е потенцијалот, ќе немаме друга шанса.